Бајрам намаз во џамиите, муслиманите денес го почнаа славењето на големиот празник Рамазан Бајрам. На празникот му претходеше едномесечен пост со воздржување од храна и пијалоци дење, како потврда на издржливоста на верниците како во телесен, така и во духовен поглед, со прочистување од лоши мисли и јакнење на моралните вредности. Во исламската религија, Рамазан е светиот месец, девети во лунарната година, и секоја година се поместува за 10 дена наназад. Самиот празник е строга должност за секој муслиман, кога тој ја потврдува својата хуманост и милосрдие кон луѓето. Поглаварот на Исламската верска заедница во Македонија, Реисул Улема Сулейман Реџепи, упати празнична порака за мир и единство на верниците. Сите сме радосни бидејќи ги исполнивме нашите верски должности и обврски. Постевме и се молевме за среќа и берекет, како за нас, така и за целиот свет, целото човештво, со такво чисто срце да продолжиме и за Бајрам, пружејќи рака еден на друг, како брат со брат, да ги израдуваме сиромашните, да изразиме љубов кон децата без родители, кон нашите родители, кон нашите комшии, без оглед на нивната национална и верска припадност, кон нашите тесни фамилии, молејќи го Семоќниот Аллах да го прифати нашиот пост и сите наши молитви и ибадети. Рамазан е еден од петте столба на исламот. Останатите се верата, молитвите, поклонението и давањето милостина. Тоа е месец на добрина, милост, љубов и простување. Верувањата се дека кога ќе дојде празникот, портите на џенетот, односно рајот, се отвораат, а портите на џенемот, пеколот, се затвораат. Муслиманите Рамазан го доживуваат како празник кој во секој дом носи милост, берекет и проштевање. Во таа насока се и честитките од градоначалникот на Штип Илчо Захариев и пратеникот Трајче Димков. На сите муслимани им го честитам празникот, да им посакам Господ да им дари многу радост, многу среќа, берекет, сѐ најдобро, и да ги споделат сите убави нешта со своите пријатели, роднини и гости. И верувам дека денешниот празник ќе помине во најдобра атмосфера. Ја користам можноста на граѓаните на Штип од исламска вероисповест да им го честитам празникот Рамазан Бајрам, со надеж да го пречекаат во добро здравје, да им поминат постите во добро здравје, со надеж дека како граѓани сите заедно ќе ја градиме поуспешно и Штип и Македонија.